Интерот беше на кец. Само што влегов едно време за кај компјутерот да видам децава дека ми се странство, дали некој има јавено. Туку бубна некако, не можев никако да се снајдам, ми се даде само да ја фатам боцата за капако назад и да излечам во ходникот. Оттука по натаки ко бубна пламен, не знаев ништо друго. Во станот бев, со жената бевме, жената не ми е тука, сега е зедена на болница нешто, не знам шо и, еве, и јас сум овдека, челово ми жежи, леле мајко, ми рекоа некој сум крварел, не е страшно то крварењето ништо. Берчатвор сум шо двајцата бевме присебни, а немаше луѓе кој да вика, се скапа викајќи помош, помош, пожар, пожар по луѓето. Кога се пристигна на лице местото, имаше и експлозија од плинска боца од 10 литри. При што се повредени еден пожарникар и дел од станарите во тој влез. Потоа пожарот се проширува и на соседните станови, каде што не е предизвикана голема материјална штета, меѓутоа има, како што напоменав, поголем број на повредени. Во моментов во хируршко одделение при Општата болница Прилеп беа донесени две лица од опожарената зграда, од кој едниот е професионално лице пожарникар, кој што има изгореници на обете шаки, на грбот на обете шаки и на прстите од левата шака. Исто така е донесена една возрасна жена, бабичка, која што нема сериозни изгореници. Бевме на лице место да видиме околу локализирање на пожарот, меѓутоа дојдов тука и да ги посетам повредените лица од пожарот. Не се сериозни повреди, имам еден пожарникар и неколку повозрасни луѓе, претежно дишување на чад.